Добро вечер. И топло добредојде на сите некогаш вработени во Пионерскиот дом, кои со огромна љубов работеа за доброто на децата и ја создадоа Калинка. Добредојде на сите соработници кои беа вклучени во организацијата на Калинка низ годините. По тој повод, организаторот одлучи да додели награди за трајни вредности на првите основачи на Калинка, Ѓорги Цуклевски, Нада Ристова и Томислав Таневски. Ги поканувам на сцената ќерката на Ѓорги Цуклевски, Костадинка Цуклева, Нада Ристова и Томислав Таневски. Наградите ќе ги додели уметничкиот раководител на Калинка, господинот Александар Стојанов. Повелете. Почитувани пријатели, пред да продолжиме, сакам во името на мојата фамилија да се заблагодарам на една личност, долгогодишен пријател на Ѓорги Цуклевски, долгогодишен фолклорист, Руселија, просветен работник, културен, кој му беше добар пријател. Тој е мојот татко, Стојанов Анастас. Значи, не му треба награда за животно дело. Јас, мојот брат и мојата сестра сме негово животно дело. Татко, ти благодарам. За Ѓорги Цуклевски може многу да зборуваме, но мене лично мене ме врзуваат полно спомени, кои секогаш беа дел од ова прекрасно наследство. Калинка. Затоа во негова чест, постхумно ја доделувам наградата за трајни вредности на сопругата на Ѓорги Цуклев, односно, за жал, сега неговата ќерка, сопругата е од оправдани причини отсутна. И во оваа прилика ќе ја поканам првата секретарка на Република Србија, госпоѓата Ивана Грбиќ, да ни направи чест да ја додели наградата. Во име на сите деца од Калинка ви благодариме. За господинот Томислав Таневски, еден од доаените на музичката активност и поддржувач на Калинка низ сите години, за неговите достигнувања во оваа област на музичкото творештво, има добиено повеќе значајни награди и општествени награди. Затоа чест ми е да ја доделам и додадам оваа награда на редот други ваши награди што ги имате во витрина. За госпоѓата Нада Ристова, мојот ментор, сценарист, режисер, текстописец и пред се еден од основачите на најголемиот детски фестивал во Републиката и пошироко Калинка. За се што сработивте во овие 20 години и претходните, заслужувате најмалку 20 награди за животно дело. Не ми вика да се смири. Па затоа чест ми е да ви ја доделам оваа првата. Ви благодарам. Многу ви благодарам. Од името на наградените ќе се заблагодари Томислав Таневски. Повелете. Благодарам. Јас само можам да кажам дека ова е посебна вечер за мене. Многу е емотивна. И како што би било редот, можеби треба да направиме минута молчење. Меѓутоа, бидејќи овде, не верувам дека и Ѓоко би го посакал тоа, бидејќи овде има многу нестрпливи деца што сакаат да ги слушнат новите песни на Калинка. Како што и кажа во краткиот филм, Калинка беше душата на Ѓорѓи, а секако и Калинка е и нашата душа. Само кратко ќе спомнам дека идејата за Калинка почна уште 91-ва година, веднаш, значи, по осамостојувањето, и госпоѓата Нада, тогаш директор на Пионерскиот дом Карпош, и колегата Ѓорѓи дојдоа во Скопје на една манифестација, на еден меѓународен фестивал Еро без граници, и така и ми ја изложија оваа идеја дека сакаат во Гевгелија да направат меѓународен фестивал. Јас го прифатив тоа со сета поддршка што може во тој момент да ја дадам. И не е ни чудо, затоа што низ овој град преубав, Гевгелија, поминаа над 20 држави од целиот свет. Со своите песни, со своите традиции, за тоа секако има и голема заслуга нашиот драг пријател, што не е меѓу нас, Ѓорѓи Цуклевски. Ви благодариме.